Целосно е изгаснат шумскиот пожар што близу 24 часа беснееше на падините на Осоговските планини во атарот на кочанските села Бели и Лешки. По успешната акција за гаснење на огнот, кризниот штаб на општина Кочани го повлекол барањето до Дирекцијата за заштита и спасување за интервенција со специјалните авиони Канадери. Инаку, шумскиот пожар бил регистриран во четвртокот околу 14 часот и 15 минути над селото Бели, а по неговото проширување поради густиот чад и високите пламени јазици, за сообраќај беше затворен и регионалниот патен правец од Кочани кон туристичкиот центар Пониква. Против пожарни единици од Кочани и од регионот, како и механизација на комуналното предпријатие Водовод, служби од полицијата и од Македонски шуми, интервенираа непрекинато во текот на ноќта. Локализирањето и целосното гаснење на огнот е обезбедено по скоро 24 часовна борба со огнената стихија. Акцијата беше спроведена, за наша среќа успешно, до 9 часот пожарот целосно беше ставен под контрола, благодарение на сите екипи кои се ставија на располагање. Пред се на противпожарното друштво морам да испратам една голема благодарност на противпожарното друштво од Кочани, Виница, Каменица, Штип и некои други да не ги заборам. Исто така голема благодарност до Македонски шуми, подружниците од целиот исток, од Гевгелија, од Кавадарци, кои дојдоа сите на помош, ја сватија сериозноста. Дел од местното население од село Бели беше вклучено исто така, доброволно се вклучи во гаснењето на пожарот. Луѓе кои има и свој имот, пчелни семејства и така натаму, заедно дежураа со екипите на јавното комунално предпријатие Водовод, со противпожарната единица и она што може се спаси, пробавме да биде спасено. Правивме координација, разговаравме и со полициската станица, се со цел да се најдат сторителите, во колку е некој сторител. Индициите кажуваат дека пожарот е подметнат, меѓутоа јас не сум компетентен да го кажам тоа, има надлежни органи кои треба целиот овој случај навистина да го испитат и да еднаш за секогаш се стави крај на ова дивење кое навистина не води никаде. Пожарот зафати површина од 150 хектари, при што изгоре повеќе децениска борова и друга шума. Има оштетувања кај неколку пчелни сандаци, а со навремената интервенција спречено е проширување на огнот кон неколку викенд куќи. Од јавното предпријатие Македонски шуми рекоа дека доправа ќе се прави проценка на причинетата штета кај шумата, но дека најважно е што е спречено проширување на огнот кон селските населби во близина. Се ставивме на располагање на локалната самоуправа пред се на градоначалникот и противпожарната бригада со 3 специјални возила, со 11 теренски возила и уште една специјална цистерна од 7000 литри, со повеќе од 75 луѓе вклучени во пожарот. Алатот кој што го користевме се специјални возила за брз и прв одговор со средства прирачни, значи напртњачи, гребла, метли и слично. Можам само да изразам жалење за ваквите пожари, затоа што се случуваат во шуми кои што се дело на човекот, значи ова е се пошумено пред повеќе од 40 години. Пожарот кој беше настанат зафати се уште картирањето не е завршено, ние во текот на денот или утрешниот ќе го завршиме, тој ќе знаеме точно колку површина, но за сега имаме некаде околу 150 хектари зафатена површина. Треба да знаат сите дека при секој пожар, при горење на шума, нас ни гори фабрика за воздух, ни гори еден магазин за складирање на јаглерод диоксид. Кочанската противпожарна единица во текот на целата интервенција учествуваше со целокупната опрема и персонал. Мораме да напоменеме дека истиот пожар во истата оваа местност се појавува во текот на неделата неколку пати. Значи, ние откако ќе го ликвидираме, ќе се појави на по друга локација во оваа местност, али значи не да го вестува тоа дека пожарот е подметнат. Значи, веднаш излезено со повише возила, првично со едно возило и 20 пожарникари, а потоа со 4 возила и 13 пожарникари од нашата единица. Во текот на денешниот ден побаравме помоши од соседните единици, од Виница со петорица пожарникари едно возило, од Штип со 4 пожарникари едно возило и од Македонска Каменица со едно возило и 20 пожарникари. Најкритичен дел беше значи горниот дел, односно местноста под Лешка кривина, значи каде има поголем дел на борова шума. Тој дел беше многу критичен, пошто и огинот беше многу интензивен.
во големи размери и таму се водеше борба за неколку викендици да можеме да ги спасиме и успеавме во тоа дека не се зафатени. Во текот на ноќта нашите единици останаа, мислам нашата единица остана на лице место овде со помош на шумското предпријатие и локалното население. Од кризниот штаб на општина Кочани информираат дека освен големата материјална штета, среќа е што нема настрадани или повредени лица, ниту пак е регистрирана повреда кај луѓето кои интервенираа во гаснењето.